Професора, денеска завршница на проектот. Во право сте, макар што не е фактичка завршница, проектот плаке колку што создава отпад, финансиран од програмата Балканмед, денеска го доживува својот промотивен дел, на кој што пред присутните ќе ги представиме сите активности кои што беа превземени за текот на овие три години откако проектот е започнат. Една кратка ретроспектива, значи започнавме некаде декември месец 2017 година со првата работна средба во Катерини, кога начелно беа поставени точките на кои што ќе треба се ориентираме во текот на спроведувањето на проектот. И ако можеме оттаму да излечеме на паралела, проектот го спроведувавме во три различни сегменти. Првиот сегмент беше воспоставувањето на раководните тимови, едно од основните елементи кои што мореше да биде воспоставен за да имаме успешна координација со сите елементи, со сите учесници во овој проект. Понатаму започнавме со постапките за јавни набавки кои што траја доста долго благодарение на тоа што во Република Северна Македонија ги немаме воспоставено сите представништва за оваков вид на опрема за кој што проектот беше концепиран. И на крајот, еве не сега во завршната фаза, прибирање резултатите и да видиме како тоа ние во иднина ќе го спроведуваме овој дел со оглед на тоа дека со регулативата врз основа на Европската унија, врз основа на која е добиен проектот, нашето население ќе мора да започне со селекција на отпад на изворот кај што го создава, со цел да ги намали количествата на органски отпад кој што ги создава и ги носи на депонија, а со самото тоа ги намали количествата на штетни гасови кои што се емитуваат во атмосферата. Да напомнеме тоа дека органскиот отпад е доста сериозно загрозувачки за подпочвените води, бидејќи исцедоците од истиот завршуваат во подземните слоеви и со подземни текови завршуваат во плитките или подлабоките водотекови кои што може да значат загадување на истата. Со гордост можам да истакнам дека двата партнера во овој проект, Општина Пробештип и Универзитетот Гоце Делчев, како дел од конзорциумот кој што го има добиено проектот, успешно ги заврши сите предвидени активности. Набавени се потребните машини и опремата кој што требаш да значи осовременување на возилото кој што го презема смет од страна на граѓаните на стопанските субјекти. Набавена опремата кој што врши компостирање на органскиот отпад од домакинствата и од угостителските објекти. Ангажирани се сите потребни експерти по профил и по специјалност за изработка и за изработка на студиите кои што на Општина Пробештип ќе значат многу во натамошната потрага по мерки и активности за заштита на животна средина, а се разбира врз база на овие студии може да аплицират и пред било каква донаторска програма за добивање на средства за покривање на трошоците по однос на истата. Ми причинува задоволство уште еднаш да кажам дека ставаме приближен крај на истиот, бидејќи проектот официјално завршува на 4 септември, а дотогаш ќе ги бележиме сите параметри кои што се забележени за наведување, какви се количествата на отпад кои што домакинствата сега ги селектират и ги праќаат на депони, значи физички отпад, кој на јавното комунално предпријатие ќе му возможи да добие параметар да определи која е таа вистинска цена на чинија која што ќе треба да биде пресметена во иднина, бидејќи и самата методологија ќе ги претрпи измените. Дали веќе вашиот пример сака да го следат и останати општини? Дали веќе има интерес од бидејќи нели Пробештип и овој проект е пилот проект во нашата држава? Дали веќе имавте значи интерес од друга страна, од други општини? Денеска требаше да пристигнат и представници на јавното комунално предпријатие од Гевгелија, бидејќи и тие имаат сличен проект. Меѓутоа заради настаната состојба со епидемијата која што имаме во државата, не знам дали ќе присуствуват, меѓутоа разменуваме активно информации. Понатаму, јавното комунално предпријатие од Штип исто така бараше информации, а секоја информација која до која што ние дојдовме во текот на спроведувањето на проектот, јавно се поставени на интернет страната од проектот, понатаму на интернет страните од Обштината и од Универзитетот, се разбира задоволувајќи критериумите за максимална транспарентност по однос на истиот. Да напоменеме само дека Пробештип е првата и единствена засега општина која што користи средства од Унијата, со што го заштедува собствениот буџет, а буџетот за набавка на опремата е 212.000 евра. Ке се сложиме сите дека тоа не се мал износ на средства кои што инаку би требало општината го одвои од собствениот буџет заради инвестирање во заштита на животната средина. Науката ја завршила својата работа на институциите. Гледате ли слаби точки, можни опасности во реализацијата? Дали има можни слабости понатаму во имплементацијата на целиот проект? Пред се мислам на граѓаните и нивната навика да се прилагодат.
Една вистина е голема, а тоа е дека ние ќе мораме како народ и како држава да ги промениме собствените навики, а тоа е да не се однесуваме неодговорно кон животната средина. Од оно што го видовме дека како и во секој општество, така и во нашето, постојат поединци кои што со воодушевување пристапија кон проект. Имаше и група на население кои што се чека да видат како ќе се однесува првата група, па подоцна се приклучи, а се разбира, имаме и граѓани кои што нова гледат како недоверба, како услови во кои што се загадува дури и живота средина на нив, што се разбира далеко од вистината. Европската унија никогаш не би финансирала проект кој што би значил загадување, дополнително загадување на животната средина, а не во смисло на зачувување нистата од домен на спречување на емисија на штетни гасови дури од возилата на комуналните предпријатија кои што го изнесуваат отпад. Зашто да се подсетиме, ако имаме емисија на гасови од распаѓање на органска материја во процес на нејзиното декомпонирање, исто така имаме и емисија на штетни гасови, јаглерод моноксид, јаглерод диоксид, да не ги набројам сега поред, од согорувањето на моторите со внатрешно согорување, особено на дизел моторите, кои што исто така значајно придонесуваат кон истата. Оно што нашите научници на Универзитетот Гоце Делчев, на кој што сум особено горд, е дека изработуваат прекрасни студии. Во дел од нив имав можност да имаме еден прелиминарен увид, е дека кибината општина Пробишта ќе се стекне со стратешки документи. Особено во доменот на економиката, понатаму во екологијата и посебно во можноста за искористување или мултиплицирање на резултатите од проектот. Да напоменам, врз основа на овие студии ќе може да изработат посебен стратешки документ за заштита на животната средина, а со било која студија од нив да ја служат како подкрепа при аплицирањето на проекти од Унијата, било преку прекогранична соработка или директно донаторска програма.